Анита и група Молика веќе заминаа на нивната турнеја во Австралија. Таму ќе одржат повеќе концерти за новогодишните празници, а планираат да останат околу два месеци. Љуби срце, љуби силно, играј во гради немирно. Давај љубов, нека грее, еднаш се живее. Покрај големиот број настапи во нашата земја, Анита и група Молика заминаа на нивната престојна турнеја во Австралија. Како што истакна Јовица, машкиот вокал на група Молика, таму ќе останат скоро два месеци. Нормално, покрај настапите кои што ги имаме тука низ Македонија, се спремаме за нашата престојна турнеја во Австралија, заминуваме за неколку дена. Ќе бидеме скоро на едно двомесечна турнеја таму. Дали сте веќе подготвени? Па не сме подготвени уште, ама се подготвуваме полека, полека сите. При крај се подготовките, нормално. Како што кажав, таму сме на прилика двомесечна турнеја, таму ќе бидеме за новогодишните празници. За новата година сме во Мелбурн, во Grand Marriott Reception, значи сите наши кои се таму се добре дојдени, нормално поканети. Во блиска иднина таа е турнеја која е веќе испланирана, нормално, за понатак имаме планови, меѓутоа за тоа ќе откриеме понатаму. Како и секоја турнеја, така и за оваа, членовите на групата подготвија нов материјал со кој ќе се погрижат за убавото расположение на македонците во Австралија. На албумот има, мислам дека се 10 и овие три или четири, не знам колку се, ќе бидат како бонус, така да ќе биде еден убав комплетен албум. Тие велат дека во Австралија веќе се чувствуваат како дома, имаат и роднини таму во сите градови. Топло се пречекани од нашинците, концертите им се полни, така да се надеваат на уште една успешна турнеја.